Престојниот првомајски празник и можноста за продолжен викенд во Берово ги пополни двата клучни хотелски капацитети, хотел Манастир и Аурора. Па и овој први мај, како и секој до сега, интересот беше многу голем, исполницата е задоволителна, односно со сеќа блага, како да кажем, економска криза и кај нашите сограѓани, односно содржавјани, постои, бидејќи првомајските, великденските празници до сега биле изминатите години по два месеца однапред блокирани. Сега во моментот имаше утрово, да души имаше уште две слободни соби за сабота и за недела. Во однос на сместувањата во приватни капацитети, точни податоци за тоа колку се ангажирани нема, но интересот и оваа година е голем.